Градоначалникот на Кочани Николчо Илиев ги посети двете средни училишта, каде што денеска е вториот ден од уписите за новата учебна година. Она што на прв поглед охрабрува и радува, значи првиот ден, односно во првиот уписен рок, во двете средни училишта, бројката е солидна, задоволителна, според очекувањата, односно во гимназијата имаме вкупно пријавени 133 ученици, додека во Гошо Вигентиев имаме околу 150. Секако тоа се далеку од капацитетите на двете училишта, ако знаеме дека капацитетот на гимназијата е околу 270 ученици и капацитетот на Гошо Вигентиев е негде околу 400, нешто преку 400, значи сме сепак многу далеку. Меѓутоа, ако ги погледнеме и анализираме бројките во последните неколку години, ќе забележиме дека во принцип се движиме во тој просек. Значи, во последните три години се запишуваат во просек околу 180 или нешто повеќе од 180 во Гошо Вигентиев. Уписите течат денеска и претходниот ден, 17 и 18. Задоволни сме од досегашниот одзив. Се надевам дека ќе има уште поголем прилив на вториот уписен рок. Бариерата се знае која е, значи поените, од она што реално се случува на теренот, обично во вториот уписен рок добиваме ученици кои што повратно доаѓаат од други училишта каде што не се примени.